сместување во прекрасниот град, во нашиот бисер. За прва година учествуваме на Next Level турнирот. Не очекува еден прекрасен турнир. Така, само што се сместивме, сега кратко на крстарење, нели, наше второ учество овде. Од лани имавме одлично искуство. Три генерации сме дојдени, 2015, 2016 и 2014. Лани поминавме одлично, феноменални услови. Да, фудбалски клуб Филип Филиповиќ из Ниша по први пат учествује на Next Level купу на Охриду. Овај, овог пута смо дошли са три генерације, 2012, 2015 и 2016. Наиме, недавно, заправо октобра месеца, у Паралији смо се упознали са Николчетом, добили добре конекције за овај турнир, све похвале, тако да смо се одазвали овом позиву и Па, ние доаѓаме со генерација 2016, деца under 9. Беше прекрасно, децата има крстарење со брод, организацијата е одлична, сите се среќни. Значи, ние како Ултрас Кидс, како нова школа, оформена во 2022 година, ова ни е наше второ издание и второ учество на турнирот Next Level. Доаѓаме, значи, со четири генерации, значи, 2017, 2016, 2015 и 2014 година. Значи, задоволни сме од првиот ден, значи, како организаторите го имаат организирано турнирот, значи. Значи, како што и кажав, втора година сме по ред, значи, одлични услови, Охрид, нема ни потреба да се зборува за самиот град и за самиот, мислам, град, како фудбалски, така и во другите насоки. Како што кажавте и вие самите, во Охрид прв пат доаѓаме на овој турнир. За прв пат сме овдека со една генерација, генерација 2017. Вчера пристигнавме, имавме убав приемен ден од страна на домаќинот со пропратни активности што беа организирани за дечињата. Сега за сега се тече во најдобар ред. Сега го започнуваме турнирот официјално, прв натпревар, и ќе видиме како ќе биде текот на резултатите. Меѓутоа, сакам да, од ова што го гледам, да кажам дека се наоѓам на исклучително еден добро организиран, силен меѓународен турнир. Па вака, значи, ние сме со две генерации дојдени на турнирот, со генерација 2013 и 2017. Двете генерации се за прв пат на овој турнир. Оваа година, значи, прв пат учествуваме. Pa evo, prvi put smo ovdje na Ohridu, odličan grad, juče smo bili plovili brodom, da kažemo, odlična organizacija turnira, deca se lepo provede, kupanje, sve super, sve najbolje za organizaciju i za ceo Ohrid. Искрено, втора година по ред, како што напоменавте, се доаѓаме тука на Next Level турнирот, имаме одлична соработка со организаторите, пред се одлично организиран турнир, не за џабе доаѓаме втора година, искрено, презадоволни од услови за натпреварување и од се. Како што рековте, второ учество. Пред две години бевме првото учество под Победа Кидс, сега сме ребрандирани во Либра Кидс. За организацијата на целиот настан сум презадоволен. Од утрово до сега игравме, тука имаме ние повеќе од, имаме четири конкуренции, одигравме повеќе од десетина натпревари. Сите беа, како да кажам, на највисоко ниво организирани. Денеска натпреварувачкиот ден помина доста тешко и напорно, со оглед дека сме дојдени со 11 деца. Меѓутоа, ако си од Ѓорче, треба да си лав. Родителите ни даваат мотив плюс и се голема поддршка за нас. Veliki pozdrav za Makedoniju. Mi smo Bambi Soko iz Višegrada, prvi put smo ovdje u Makedoniji, inače prvi put u Ohridu, zaista bez imalo pretjerivanja jedna vrhunska organizacija, dobar turnir, puno djece, puno klubova, djeca se druže, što je najvažnije. Па, искрено, сега за сега се се одвива во најдобар ред. Тука сме, ова е веќе трет ден да кажам, се се одвива одлично, децата се супер, малку времево ни е топло, но некако се привикнуваме. Организацијата е феноменална сега за сега, има одлични екипи, и со послаб квалитет и со појак квалитет, така да можеме да се мериме, да кажам, да направиме еден баланс.